Алиса во земјата на чудото од Луис Карол. Вовет. Денот е таков, сончев, златен, се лизгаме ние по вода. Веслата враце шлапкаат тивко. По мирната рекичка одат, малечките дланки попусто мислат, попат нас тие не водат. Ах, сурови три, што барате вие сред толку чудесен час? Да раскажам сказна волшебна, сладка со мојот растреперен глас. Но како да одбијам јас таква молба? Против сестрите можам ли јас? Строгата прима викнува прва. Вели, да почнеш ти веднаш сега, а потем секунда пократко шепка. Да има безсмислици треба, а терција пак в зборки ми влета не повеќе од веден миг веднаш. Но тишината сега ги обзема нив и погледот вмиг им се празни. Ма гепсани тие од девојчето мало, во земја на чуда разни, што зборува бистро со зверки и птици, ги голтаат мојве сказни. Но дојде и час да се изморам и јас, ми се истроши мечтата смела. Приказната чудно мора да стекне, веќе ја раскажав цела. Ајде следниот пат, тоа е сега, веселите главчиња велат. И така се роди оваа сказна за чудесната земја во сни. Настаните се ројат еден по еден. И така приказната би. Си пловиме дома, радосни сите, под сонцето што задрит се скри. Алиса! Алиса, земи ја ти детскава бајка и со рака нежна и лека понеси ја таму кај што детските сни со спомените дамни се плетат, ко патникот стар што оставил венец во далечната земја сега.